Денес е меѓународниот ден на мајчиниот јазик, а јазикот треба да го негуваме и да го почитуваме. На оваа тема утрово разговарам со професор доктор Борчо Арсов од Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков. Добар ден. Добро утро, добар ден. Некако дека сме станати порано, па нели веќе можеби нема да погрешиме кога кажеме и добар ден. Може. Како сте утрово? Одлично, благодарам најпрво за вашето гостување во Институтот за македонски јазик. Секогаш е задоволство да се биде дел, да се учествува во вашата утринска програма, а сега ми е чест што ви посакувам добре дојде во Институтот за македонски јазик. Македонскиот јазик спаѓа во групата на малите јазици. Значи ли дека треба да стравуваме од негово изумирање? Не, никако не треба да стравуваме од изумирање на македонскиот јазик. Всушност, според последните истражувања на Организацијата на Обединетите нации, во светот се зборуваат некаде околу 7000 јазици, меѓутоа загрижува дека 45%, дури 45% од тој број се во опасност односно се загрозени на некој начин од исчезнување. Само неколку стотици всушност од тие 7000 јазици се стабилни и се користат во образовните системи и во јавната сфера во светот, а само помалку од 100 во дигиталниот свет. За среќа, македонскиот јазик е еден од овие и во овие две групи, така што не би можеле да кажеме дека може да му предстои во скоро време исчезнување, меѓутоа тоа не значи дека не треба да продолжиме да се грижиме и да го негуваме македонскиот јазик, и тоа секој од нас сам за себе, но и институционално. Значи, државата да се грижи за зачувување и негување на македонскиот јазик. Да, вие лингвистите знаете да кажете дека се додека се говори нема да изумре јазикот. Апсолутно. Се додека има уште еден и единствен зборувач на македонскиот јазик, тој ќе живее. За среќа, далеко сме од таа ситуација, од таа состојба. Како ќе се одбележи денешниот ден во вашиот институт? Така, меѓународниот ден на мајчиниот јазик во Институтот за македонски јазик се одбележува веќе по 9-ти пат, традиционално, и она што нас особено не радува во институтот е дека исто така традиционално гости ни се главни звезди, ни се ученици од основните и од средните училишта на територијата на град Скопје. Нема да биде исклучок ниту годинава. Ќе имаме учесници од неколку средни училишта од град Скопје, и тоа од гимназиите Никола Карев, Јосип Броз Тито, Орце Николов, Ѓорги Димитров, како и од приватните училишта Марив и Јахја Кемал. Но она што особено не радува дека на нашата покана се одзваа и ученици од Сдруженијето Доза Среќа и од Државното средно училиште за рехабилитација и образование Свети Наум Охридски. Така што на овој начин ќе имаме богата, многу интересна програма, ќе ги славиме сите јазици во светот и ќе покажеме дека ја вреднуваме и културната, и јазичната, но и човечката разноликост. Да го чуваме она што е нашето најголемо богатство, јазикот, и како што кажа и Блаже Куневски, јазикот е нашата татковина. Колку младите генерации го почитуваат, го негуваат, споминавте многу дечиња се очекуваат денеска, сакаат ли да го посетуваат Институтот за македонски јазик? Да, она што особено радува, особено во последниве години откако се реновираше спомен собата на Крсте Мисирков, е тоа дека постојано имаме ученици од средните и од основните училишта, не само од Скопје, туку и од целата држава, па дури и од странство, кои што со голема љубов доаѓаат да се запознаат со работата на овој наш деец Крсте Мисирков, и е многу убаво што сега го споменуваме, затоа што точно и денешниот ден, како и целата година 2024 славиме еден голем јубилеј, тоа е 150 години од неговото раѓање, од раѓањето на Крсте Мисирков, кој е всушност првиот што пишува на еден современ македонски литературен јазик и правопис, и воедно тој јазик е многу близок до оној јазик што конечно се кодифицира на првото заседание на основа 1944 година, што всушност не води до уште еден јубилеј. Тоа е 80 години од овој голем и свечен настан. Го сакаат македонскиот јазик децата, меѓутоа треба секогаш да продолжи да се негува и да им се всадува љубовта кон мајчиниот јазик, особено земајќи предвид глобализацијата, која што знаеме не е само проблем кај нас, туку е воопшто во целиот свет, така што треба постојано да нагласуваме кое е значењето на македонскиот јазик и воопшто на секој мајчин јазик. Да, се додека го зборуваме, тој ќе живее. Благодарам многу на одвоеното време. Се гледаме во 12 часот. Во 12 часот во амфитеатарот на институтот, па повелете вие и вашите гледачи. Благодарам уште еднаш. Студио